Марија, ке зборува за она со кое што се соочуваат граѓаните или жителите на населбите Ново Лисиче и Аеродром, а тоа се токсичните отровни гасови. И со право граѓаните се жалат на она кое што се случува таму често во овој период од годината, а тоа е нели неможност да спијат со отворени прозори, гушење токму тие токсични отровни гасови, печење на грло и она кое што е еден проблем кој апсолутно влијае на здравјето. Што се превзема и дали нешто се превзема по ова прашање или конкретно за овој проблем и жалбите кои што пристигнаа од жителите, ќе слушнеме повеќе од Марија доколку постојат се разбира дополнителни информации од вчера до денес. Марија? Добро утро, Ивана, повторно, токму така ова вклучување ќе го посветиме на проблемот, ете така да го наречеме, на жителите на Општина Аеродром и Ново Лисиче, кои што по вчерашниот ден се пожалија на смог, непријатна миризба во раните утренски часови во самите нивни населби, при што тврдат дека таа непријатна миризба и самиот смог причина за тоа е пожар во депонијата Вардарешт. Нешто повеќе околу нивниот проблем, секако овде ќе ги опфатиме и самите пожари. Ово утро се наоѓаме во Центарот за управување со кризи, заедно со господин Горан Стојановски, раководител на сектор операции и координација во ЦУК. Горан, добро утро и добро дојдовте за почетокот во нашата утренска. Добро утро, поздрав со вашите гледачи секако. Напоменав за пожарот во депонијата. Истиот тој ден од ЦУК информира и за 8 други пожари на отворено. Каде се имавме опожарени места? Стрикна ева за тој ден. Видите, вака, секако дека пожарот што беше на просторот на ден 8 месецов во делот на Лисиче, каде што беше опожарен објект, тоа е некоја приватна сервисна станица која функционира за поправка на возила, во која што практично беа запатени делови од објектот, од куќата која што е во објектот, гореа кабли и инсталацијата, а гореше и претише опасност да експлодираат и боците, CO2 боците за заварување на моторни возила на лимаријата. Меѓутоа, бригадата успешно се справи со тоа и не дозволи да се случи таква експлозија и да загрози многу повеќе од она што беше причината, и односно причината, првичната штета. Сето тоа доведе до загадување на воздухот, миризбата од тие кабли, горе на инсталацијата и така натака, гумата, пластиката. Секако тоа е еден од процесите кои на некој начин допринесува да се зголеми миризбата. На 9-ти веќе имаме втор пожар, дивата депонија Вардариште, каде што практично беа запалени голем број на гуми, секако да се предизвика повеќе времено жариште на просторот, за да се надмине проблемот со складирање на отпад на дива депонија. Што впрочем е и проблем не само во град Скопје, не само во Општина Аеродром, него секаде каде што постојат тие диви депонии, би рекол и онаму констатацијата, анализата покажува дека тоа е проблем севкупен во Македонија, дури и на оние стандардните депонии во рамки на локалните самоуправи. Значи, палењето како процес предизвикува, поготово тие гуми секако, предизвикува соодветна миризба, која во корелација и односно во однос со високиот притисок, топлото време, африканскиот бран на топло време и прашината што ја носи со себе, густото збиено подрачје на аеродром, ние сите знаеме каков е аеродром, секако не дозволува струење на воздухот и таа миризба се чувствува. Секако тоа е санирано од страна на противпожарната бригада веднаш дента во трајање од 45 минути. Изгасени се гумите, но облакот од шат останува да тлее во воздух. Сепак тоа се тешки субстанции кои што многу повеќе време ќе им треба да паднат на земја, за да може миризбата да се и дразбата на амбиенталниот воздух да се санира.
Она што ние го направивме, веднаш направивме анализа и добивме, побаравме известување и показатели за квалитетот на амбиенталниот воздух согласно 21-та мерна станица на просторот на Македонија. Петте мерни станици во Скопје укажуваат на фактот дека нема загадување во однос на тешките оние субстанции, сулфур диоксид, јаглерод моноксид, озон и така натака. Единствено во делот на суспендираните честички со димензија на 10 микрометри на метар квадратен, имаме зголемување, мерните станици даваат евиденција на зголемување во делот на Општина Карпош и Општина Центар. Така да, тоа не се некои драстични зголемувања. Општина Карпош мислам дека е 57,39 микрочестички, а Општина Центар е 62. Тоа укажува на факт дека сепак имаме чист воздух во рамките на град Скопје, во рамките на општините. Значи, жителите на аеродром минували се, че не треба да имаат грижа? Видете, тоа на некој начин сериозно вознемирува. Знаете, кога немате добра воздух, ако имате 40 температура, вие се борите за воздух и уште дишите чад и миризба. Тоа ве дразни, секако, и тоа ви пречи. Зошто да немате квалитетен воздух да дишите? Мислам, сега некому му текнало, ќе пали. На тој начин не се надминува проблемот со дивите депони. Тоа треба сепак, јас велам, градските татковци да размислуваат во рамки на собствените општини како тоа ќе го регулираат. Сепак, тоа се критични работи, не само во Скопје, а секаде во Македонија. Тоа треба да се решава глобално. Накратко ќе ве прашам. Нели сега жителите на аеродром и Ново Лисич имаат еве проблем со тој загаден воздух, односно непријатна миризба, така да ја наречам, но не е прв пат жителите на овие населби да се жалат токму во летниот период од вакви непријатни миризби. Дали може да се каже дека најмногу жителите на тие населби се јавуваат на 112? Со оглед на анализата на јавувањата на 112, секако дека тоа се тој дел од град Скопје, општина Аеродром Лисиче, кој што најповеќе се жалат на проблемот со амбиенталниот воздух. Тоа се случува и при чести пожари на отворен простор по широки размери, кога горат со високите температури, суви треви, кога горат ниско стеблести, кога гори шуме и така натака. Тука се концентрира потечењето на реката Варар, се концентрира тој смог, тој чад, и највеќе го чувствуваат жителите на општина Аеродром Лисиче. Не сакам да кажам дека не се само тие пожари на диви депонии што предизвикуваат чувство на загрозување на амбиенталниот воздух и проблеми со дишење, далеко од се се и пожарите кои што се редовна причина во општина Гази Баба, согласно евиденцијата која водиме ние, согласно аналитиката која правиме. Тука општина Гази Баба, потечењето на Бардар, сепак тоа се просторот од Петровец, потечењето на Бардар. Така да, сето тоа има своје влијание. Еве, при самиот крај, сакам да напоменеме нешто и во однос на пожарите. Напоменавте дека депониите се главен проблем ето во овие летни денови. Исто така дека има пожари во Гази Баба, напоменавте дека и тој дел е на некој начин проблем. Со оглед на тоа дека овие летни денови се мета на пожари, сувети од Центарот за управување со кризи, што е правилно во овој период? Значи, прво да кажам што е она што ние го претседовме 8 и 9 во однос на општина Аеродром и во однос на Министерство за животна средина и просторен план. Согласно анализата на информациите и извештаите што ги имаме, согласно бројот на јавувањата, активните во текот на периодот на ден 8 и 9, во однос на загадување на амбиенталниот воздух, секако веднаш алармиравме до Инспекторатот за животна средина и побаравме да излезе на терен и да направи увид во состојбата. Зошто тој воздух е таков каков што е, како што го кажуваат граѓаните. Понатака, се обративме до општина Аеродром, во која што побаравме нивните комунални инспектори да излезат на терен и да направат увид. И нормално да се одлучи што понатака со таа депонија.
за да не се доведува во ситуација да се загрозуваат животот и здравјето на граѓаните во тој простор, во тој дел од просторот на град Скопје. Она што укажува на пожелите, вашето прво прашање, во однос на пожелите, секако дека периодот на месецов, согласно она што го имаме како податоци од претходните години, статистиката укажува на фактот дека овој месец имаме многу помалку пожари во однос на месецот минатата година. Со тоа, тоа е одраз на самото време која предходеше, нели, лошото време, циклонот кој што дојде во Македонија, над Македонија, така да тој на некој начин спречи опожарување на вегетацијата која што на просторот навистина е причина за сите пожари. Човековиот фактор е основна причина во секој случај за пожарите, за жал. Нашите апели укажуваат секогаш да се воздржиме од палење на стрништа, чистени ниви, ливади, пасишта, кога сме во шума, да внимаваме на фрлање на опушоците, на отпадот и така натака, скарите, често пати знаат и тие да предизвикаат проблем. Така е, но колку и да апелираме, сепак треба да бидеме самите свесни за жал. Со оглед на тоа дека ни е кратко времето, ќе морам да ве прекинам. Но да, не треба многу време, но како и да е, мислам дека ни кажавте на вистина корисни информации утрина и ви благодарам многу што не пречекавте. Благодарам и на вас. Се надевам дека со внимание слушавте, со оглед на тоа дека мојот денешен гостин Горан Стојановски од Центарот за управување со кризи навистина ни даде интересни податоци и секако важни информации кои што треба да ги запамети секој од нас.